Луѓе, ова е нереално. Вкупната вредност на сите возила изнесува 1,5 милиони евра. Вау! Уствари, луѓе, она што е нереално е што се случи оваа година. 45 снимени теста и таа вредност е за овие возила. 60 објавени видеа на YouTube. Всушност, ако ги ставиме YouTube Shorts, излегува дека сме објавиле 80 видеа. Односно, тоа значи дека YouTube каналот генерирал за целава година над 150.000 прегледи, благодарение на вас. Плюс извозевме три тури низ Македонија, видов седум светски премиери низ светов, да, еден концепт, и ако правам некоја статистика, излегува дека сум извезел околу 20.000 километри со возилата на тест. Вау. Тимбилдинг со Мотоцентар Иџа во Хрватска, неколку совети и неколку настани тука во Македонија. Чекај, чекај, чекај. Тука секако и Бубу, и Фроги кој што го продав оваа година, и уште многу други работи кои што ги прикажавме. Но да не главам толку многу со статистика. Сето ова беше благодарение на вас. А до година? Е, до година ќе биде јако. О, да. Ова значи дека ќе има многу повеќе нареднава година емисии со радиостаници. И не само тоа. Ќе истражуваме, ќе бараме патишта, ќе возиме, ќе се снимаме, ќе има многу повеќе проекти, ќе има многу повеќе информации за новите возила кои што вас ви интересираат. И да, чекај бе, стари, ќе ми требаат мене овие радиостаници сега, пошто снимаме веќе нова епизода. Реално ќе се случат многу интересни работи нареднава година. Некои работи сѐ уште не можам да ви ги кажам и најавам, но она што сакам сега да ви го посакам на вас е многу здравје, многу љубов, многу среќа, многу успех во сѐ што ќе правите нареднава година. Секако, да се почитувате, се сакате и да си го купиш автомобилот ти, кој што ти го сакаш, ти што го посакаш. Не мора секој пат тоа да биде нешто ултра ретко, скапо, луксузно, спортско, нека биде она кој што тебе те прави среќен и во душа и на лицето. И затоа, направи сабскрајб ако до сега немаш направено, бидејќи нареднава година, како што кажав, ќе биде многу јака. Немој да пиеш додека возиш и да си поминеш најубаво овие неколку дена. Да одмориш како што треба пред сѐ. Чао, среќна Нова година!